Не, повелете, Ајтов, исти, вашите една минута, како вие би го решиле преку советот овој проблем со дивоградбите? Решение кое што ќе задоволи двете страни. Граѓаните кои што сакаат да рекреираат, бидејќи ја мислам дека голем дел немаат ни посетено таму, отидено некоја си викендица, да видат дека е стварно хаос направен. Решение едно е да се срушат дивоградбите, таму што се покрај реката, да им се даде погоре, подалеку од реката локација и со проценка на нивните објекти што го вложиле тоа, да им се плати обештетување на граѓаните за да се изградат на друго место. Бидејќи они, реков, проблемот е создаден од некадарноста на власта. Власта имала инспекции, власта имала градоначалник, власта имала совет, кој што можел на време со изградбата на првата, на втората, на третата, за да ја стопира понатаму изградбата. Додворувањето на гласачите, на луѓето или без разлика што, сите овие години не доведоа до оваа состојба. Тоа е решението и предлогот кој што јас мислам дека ќе биде добро и за двете страни, и двете страни за да излезат со помал трошок. Благодарам.